Знаете, има еден, не знам како тоа да го наречам, на YouTube некоја страна, на Facebook некоја страна, Македонска убавина или Македонски убавици. И обично тука сликаат некои разголени жени, девојки, и пишуваат кој е, што е, пример, Станка Станковска, учителка или професорка и нешто ми она линкон следи, демек, да ја следиш. Не знам од кај ми се појавуваат тие, дали на сите вас ви се појавуваат тие, пошто ја немам ништо кликнато такво, нели, да заследиш, ама ми се појавуваат, не знам дали на вас. Небитно. Секоја втора од тие разголени цури, жени, е наставничка или учителка или професорка. Сега не знам дали е тоа тизер за народов, пошто нешто поврзува тоа нешто, појма немам, како фетиш некој, учителка со она, со секс, со... Мада не верувам дека е тоа, ја верувам дека на вистина се, ако пише име и презиме, ја има на сликава и пише учителка, наставничка, професор. Друго ми е муабет. Ме заебаат така. Уствари не ме заебаат, јас знам дека е така. Оти сега скоро на едно место упадна една позната наша, овај, лик, жена веќе, мајка, која што предава школа, упадна на едно место, што да ви кажам, луѓе, не беше уствари тоа сега скоро, беше пред два месеци, небитно. Него тоа настанов ме подсети со ова што го гледам на овој странава, Facebook што е. Значи, како да ви кажам? И овој еден србин пријател, уствари, не е битно, глумец, овако, беа тука, нешто гостуваа. И вика, и ја загледа нормално, пошто оваа допичњак имаше, мислам, како да ви кажам, скроз до максимум. И вика, кој е ова? Викам, абе, порано беше ова и ова, викам, сега е професорка. Ова е, вика, професорка. Викам, да. И сега викам, па, од кај? Па, вероватно, викам, иде од работа, пошто така баш изделуваше како од работа, да иде со некој, носеше, тоа беше пред завршеток на година, некој ко листови, ко пичке си материна, папка некоја, појма нема. Вика, сигурен си дека од школа, е србинов, вика. Сигурен си дека од школа, вика, или дека не доаѓа од снимање на порнофилм. И кога ги гледам овие последниве денови, оваа странава, дека секоја втора е наставничка, професорка, викам, до тамо ли ни дојде образованието? Зошто дозволуваме такви работи? Еве, апел до Министерството да ги санкционираат ваквите просветни работнички, кои што се однесуваат како да се сексуални работнички, да ми простите на изразот. Некои работи едноставно во одреден контекст не одат заедно. Не сум ја ниту пуританец, ниту конзервативец, ниту не знам што, ниту ништо од тоа. Ама што е многу, многу е. Каков пример таквите просветни работнички оставаат кај децата, без разлика дали се, а сме гледале такви у основно, сме гледале у средна школа, за факултет веќе и да не зборам. За овие што се на факултет. Ама овие основно и средно. Се знаело бе у мое време што било просветен работник, што било учителка, што било наставничка. Абе, не можеш да ја видиш од ова тука, од овој дел подоле не можеш да видиш отворено кај неа. Имало е, сме имали убави наставнички, учителки, професорки, не си можел да ја видиш разголена у било која ситуација у школа. Тоа било све, како да ви кажам. Имале така и авторитетот го држеле на високо ниво, така и одавале чувство на, овај, у околина, чувство на пристојност, на манири, на дами, достоинството во професијата го штителе. Максимум што си можел да видиш, ова е сукња до ептен одма над колена. Тука. Значи, имало кодекс на однесување. Не може така. Не можеш да се занимаваш со таа професија, а да се однесуваш како последна дролја на свет, како прва ченгија, рецимо. Е, да употребам стар збор. Не можеш. Не може тоа да се дозволува повеќе во образованието, такво однесување, таква бахатост, таква разузданост, таква произволност. Се надевам искрено, еве, дека сега пред почетокот на новата година, пошто и министерката Јаневска некој најавува некои одредени промени, реформи на подобро, дека оваа работа ќе ја земат во обзир. Да се знае точно како треба да се однесуваат, дрес код во школа каков треба да биде, не само за ученици, него и за тие кои што, даскалите кои што треба да им пренесат знаење на учениците. И ова мора да го направите. Непристојно е. Каков пример даваат на вакво на учениците? Уште кога ќе ја види таа истата како на матурска меша, ја гледал цела година разголена и ја гледа на полуматурската или матурската. И таква работа сум видел. Како меша на Теа Таировиќ, како се вика оваа, на своите довчерашни ученици тука што ги учел. Меша као Теа Таировиќ меша. Луда работа до кај дојде ова. Тотално се расчоечивме за 35 години. Све што постоеше вредност, морален кодекс, морален репер, естетски репер, духовен репер, све си еба мајката, све потона у вода. Каков морал, какви бакрачи. И после се чудите зашто се случуваат одредени работи. Зашто ова, не знам, свет на изгубени души, појма немам. Тотално демонизиран, сатанизиран свет, регион, област, континент. Онаму кај што се губат основните етички, морални принципи, тлото цврсто станува жив песок. Неминовно. Да не зборам други работи, што повлекува тоа со себе. Тоа растројство на вредностите, што повлекува со себе. Оваа цивилизација до пред стотина години знаела за морал. Знаела за вредности, може претерав. Да не ме сватите погрешно. Сакам да ви кажам некои примери на човечно однесување се, затоа и ден денес кога ќе се спомнат се незаборавни. Не зборам за големи жртви праени во некоја голема војна или не знам што, не за Титаник, еве ќе го земам као пример. Кои останале во сеќавање до ден денес примери на огромна, овај, како да кажам, огромна храброст, чинови со огромен морален капацитет, чинови со исполнети со максимално човеково достоинство во едни ненормални, абнормални околности кога бродот тоне. Чинови на сочувство, на емпатија, на сила, дури во тие најтешки моменти. Првиот сите го знаат, се сеќавате, она кога оркестарот на Титаник и без разлика што продолжува да тоне Титаник, достоинствено продолжува да ја свири, нели, мелодијата која што ја свири. До моментот кога главниот на оркестарот се опростува со сите и свој музичар им река: „Фала ви што заедно, нели, свиревме до крајот“ и така натаму и така натаму. Во такви околности остануваат достоинствено и погледнуваат на смртта во очи. Тоа е оној попознатиот пример. Но оние два помалку познати примери се. Едниот на, како се викаше овој, Астор четврти, конструкторот ли финансирот на Титаник, конструкторот, мислам, кој што одбива да влезе во чамец на спасување. Затоа што го смета тоа на под достоинството негово, под неговото господство, под неговата аристократска чест, повик, што го бара неговата титула од него, да се однесува до крај аристократски. И вториот газда на некои ланци на продавници, заборавив како се викаше, кој што одбил да влезе у чамецот за спасување, влегла жена му, детето, со останатите, нели, жени, деца, тој одбил да влезе. Сега тие останале како зборови, сега не знам колку се, нели, точни, но луѓе ги пренеле, што значи тие тука што биле у близина. Како би бил јас тоа столп на мојата заедница, пошто бил многу богат, ама не знам од кај доаѓал тој. Каков би бил тоа јас столб на општеството, на заедницата, на ова, кога би влегол пред жени и деца во еден чамец за спасување. Милионери биле тие, милијардери у тоа време биле 20. Такво нешто више нема да видиме. Напротив, она што гледаме е све контра од тоа. Тотална декаденција, тотално растројство на вредностите. А тоа све си донесе со себе, нели, и многу потешки работи, и многу други погабаритни ситуации, поголеми премрежја светски од, и допрва, нели, светот ќе плаќа цена за тоа срозување или растројство на вредностите. Навистина треба кај нас да се поведе сметка од наредната година токму за оваа работа што зборам во образованието, затоа што и сами знаете, не ви кажувам, образованието е основниот столб за опстанокот на еден народ. Без образование ти, без квалитетно образование, без етика, учење, морални принципи во образованието, учење како да се стане човек, без тој момент во образованието, ако го загуби таа функција своја просветителска, пред се да направи квалитетна индивидуа, што значи емпатична, со изградени морални принципи, интегрирана личност и најпосле, ако сакате, ако тоа зависи од секого, различно, ако сакате да стане, ако сакате и ерудит, учен човек, појма немам, со енциклопедиско знаење и така натаму. Тоа е функцијата. Ако го загуби тоа, ако образованието стане поле за куплерај од било кој, у било која смисла, таква ќе имате, такво и општество, таква и држава, таква цивилизација во она најширока рамка. Не знам колку се сваќа, ја на времето овој професоров Кирил Темков ретко кој го сваќаше. Ја имам седено со него и у театар со многу паметни луѓе, и со Љубиша Георгиевски, со Ферид Мухиќ, со Темков, со овој што беше тогаш на ДПА претседател, многу умен човек беше, сме седеле, сме доаѓал, претстави ме гледал, овој Арбен Џафери. Он исто филозоф беше по вокација. И се правело тогаш муавет, нели, тогаш имаше овој Темков, овој сакаше у сите школи да уведе етика, да се учи. Сега доаѓа неговата идеја од пред 25, од пред 30 години неговата идеја сега доаѓа до израз. Колку била исправна да се воведе етика. И тоа етика не да биде онака како се вика оној, како се вика, изборен предмет или предмет што не е толку битен, него баш да се изучува на едно високо рамниште, на едно високо ниво. Затоа што и сами гледате до каде дојдовме. Да не зборам овдека милион други работи, милион други нешта кои што... Впрочем, немањето емпатија, немањето морални принципи, немањето етички некои норми на однесување, недостатокот од нив ја храни алчноста кај луѓето. Го храни сите негативни пориви кај луѓето. Она алчност. Пардон, алчноста, себичноста, немилосрдноста, без милозливоста, сѐ она што е контра принципите на христијанската религија. Милосрдноста, емпатијата, да не ги повторам сега пак од друг редослед. Немањето на такви репери, морални, етички, духовни, работи сѐ за потхранување на најнечовечните особини кај луѓето. Една од најнечовечните особини е алчноста. Резултатите на 35-годишната алчност у Македонија сите сте осетиле на своја кожа. Особено последниве години, кога гледате, еве, да не навлагам у ништо друго, да не навлагам у некои криминали нонстоп што се спомнуваат. Еве, земете ги цените на производите, цените на храната, земете ги. Цените се високи. Не заради тоа што инфлацијата е била висока, ова рипна високо. Алчноста е голема. Алчноста е висока. Затоа се цените високи. Нема тука никаква пазарна логика. Никаква. Такви паламудења од типот законитостите на пазарната економија, знаете, пазарот, слободен пазар, кур се тресува на вода. Не. Алчноста е незаситна. А сите ние сме останати, а сите ние останатите сме само доволно глупи да им удоволуваме на таа нивна алчност, на тие, како сакате кажете ги, трговци, прекупци, сопственици на големи маркети и така натаму и така натаму. Се чудиме од ден на ден што не снашло. Ми збори една особа, вика, леле, вика, патлиџан, као не пробавме добар летова, ли има еден тип тамо и тамо продаа топ патлиџани, вика, стварно му се добри, 200 денари кило. У јули месец, крај на јули у Скопје. А некој тип пред продавница што продава, оние што ставаат тезги, тука продаваат, не знам и они со која вакво право тоа го прават. Но, anyway, тука, вика, она што се гајбе настаени пред некој маркет надвор, знаеш, и тука продава. 200 денари у сред јули, у fucking Скопје, у Македонија, 290 и кусур сончеви денови, аграрната лепотица, што треба да извезува патлиџани, крстајци на тони од овдека и треба уште 100 тони да фрламе, од што нема да можеме да ги изедеме. 200 денари патлиџан, кило. У јули месец. Да не зборам ова за другиве работи, знаете многу добро. Што има фамилии не пробале лубеница цело лето, не пробале ова, не пробале ова. Алчноста е импозантна. Да луѓе ти се жалат, што шетаат луѓе, не значи некој од нас ко мене црепо и што не искочиле од тука. Луѓе што шетаат по светов, што живееле. Па вика, човече, ова овдека е страв и трепет со цени. Уназад ова години го зборат. Од ковидот тамо кога почнаа цени нагло да рипаат. Страотно е ова. У Швајцарија, вика, храната поевтина него тука. Може на све да се воведе ред. Може. Ако се сака, се може. Се може. Оти некои има луѓе полека свесни стануваат дека луѓето ова веќе не може да го издржат. Па отворил тука пријател еден кафич, топ место. Па направил цената на кафето 70 денари, пример, топ кафе, па го направил, не знам, сендвичот, не знам, 150 денари, топ, по франшиза, по све. Кафето по франшиза, по све. И ти каже, самиот сватил дека ова е ненормално, бе, човек да седне, вика, не може да се опушти, да се напие, вика, да остане, да поседи ради луда работа. Или такви ќе им дотераат ред на останатите алчни, ко овој пријателов, такви ќе почнат да воведуваат ред, со тоа што ќе ги прават цените нормални, па овие може ќе сватат со тек на време супер алчниве, или тоа на крајот на криштата треба да го направи државата. Државата има механизми, има начини, што сака може да им направи. На времето, знаете, у 70 години има еден документарец на YouTube и пазарна инспекција кога оди на пазар, вака се тресат. До тоа време што имало и луѓе од бавча што продавале, 75-та година беше тој документарец од Македонска телевизија снима. И го фатија еден, зашто, вика, овие цени толкави, од кај ги купи, не знам што беа тие, не е битно. Никој ова што ли беше, појма немам што беше. Ова што беше, мислам, јаболки, зима беше, знам кај. Ај, вика, собирајте ова све, што е тука, казна ќе си платите толку, ова све пред камери, камериве слика. Пазарна инспекција или како се викала тогаш, за заштита на потрошувач или појма нема. Пазарна, мислам. Виж како се прави ред. И како што има во некои други држави. А како, шо правиш ова, го правиш ова? Аха, добро, важи, нема проблем. Еве ти казна, казната е толку висока, да он мора после да го затвори продавничето, оти више нема резон понатака да го работи. Пошто се курчал. Правел некоја далавера со цени, со ова, со она, нелојална конкуренција, тие закони се строги негде. Све се прави. Али се почнува од ова. Основата е образованието. Ако сакаме да имаме утре омекнат менталитет, изграден, ако сакаме да имаме луѓе со емпатија, со развиена чувство за солидарност, со човечност, човечни, кои не се алчни, не се себични до зла Бога, основата е воспитувањето и образованието. А не токму тамо целата оваа работа во основната клетка образованието, целата работа уште тука да се расипува. Семкава, јаболкова, уште тука да се расипува, во семката. И после сакате здраво јаболко. Нема да има здраво јаболко, здрав плод. И сега да не ве тупам, значи, ние сме учеле постара генерација, а фала Богу и сме познавале и такви луѓе. Ја еднаш на еден новинар кој што има еден интересен подкаст, пишал нешто, беше тоа кога почнава пожариве. Пишал нешто, вика, пиромани хараат нешто низ Македонија, не ме држете точно за зборот. И му пишав во коментар доле, викам, не се тоа пиромани. Е, ова уште му го пишав кога почнаа пожарите, нели, на разни места. Викам, не, нарекувајте ги, викам, нештата со вистинско име. Добро, тој од неискуство, знаеш, го нема тој клик у глава, он не учел одредени работи у животот, немале предмети општонародна одбрана, субверзивна дејност, внатрешни непријатели, така натаму, не, викам, не се тоа пиромани, тоа се диверзанти. Нема толку пиромани на метар квадратен, што ќе пали пожар и овде, и онде, и овде, и низ цела Македонија. Тоа се диверзантски групи. И треба да се наречат такви какви што се. Тоа е практично. Тивка агресија врз една држава. Тоа е само на чекор до вооружена агресија. Оти ти кога правиш такви штети, кога палиш пожари, ти не можеш некогаш да претпоставиш од кај ќе дувне ветерот и дали пожарот ќе се случи огнена бура која што ќе тргне према некое село или према некое населено место и дека ќе ги запали куќите и дека не знам што ќе предизвика можеби и жртви. Како што се деси она Содома и Гомора во Калифорнија, кај беше тој пожарот. Не можеш да претпоставиш. А вакви работи со пожари се случувале тука 30 и се случувале од таа Титова Југославија. Вакви работи. Ја знам мој близок кој што е во една ситуација таква, се Стојанче, Стојанче ќе го спомнам сега. Значи, не е битно сега, може друг пат ќе ви кажам, сега скоро ја кажав причата. 72 година, мислам, или пред ја да се родам некој месец, така. И се случи пожар некој на Пљачковица. И пожар некој бувнал, избувнал голем пожар, но среќа, среќа ноќта заврнало, иако било лето, многу, многу жешко било тоа лето у Македонија. Среќа заврнало ноќта и успеале некако брзо да го локализираат и сега нормално да видат што, како избувнал пожарот. Е, арно, ама имало некои рибари или ловџи, дента на Пљачковица, ловџи мислам дека биле, а ова блискиот ми има кажувано, нели, ова. И на еден му текнало од овие ловџиеве или рибари, све мислам ловџи дека беа, дека некаде пред да се случи пожарот видел тројца како со убрзан чекор се качувале тамо преку некој рит. Малце потака од местото кај што избувнал пожарот. Ова на Стојанче, ова пред кооперација, пиво пијат и гледаат у планини некако е. Не, ама тогаш имаше вистина луѓе у тие организации, ловџиски здруженија, рибарски здруженија, кои што стварно беа соработници на одредени служби за државна безбедност. Во конкретниот случај на воено разузнавање, тогашно на ЈНА, овој ловџијава, да ти бил и нивни соработник, некој, појма немам, бивш, не знам, она, резервен официр ли, појма немам, тама, како идело тоа све. И отишол тамо и кажал, абе, види, некое време пред да се деси пожар, бе, видов ја, не им ни кажал на овие другари, него ги видел, мислел обични излетници дека се или планинари. Видов едни тројца, вика, одеа натака по тој ридот се качува, баш недалеку од местото кај што. И добро, овие пратиле луѓе да видат што како, да извидат. Е, не се, ој кај што им покажало, тамо иде, тамо пожарот. Тамо ги видов. И овие која иделе, која правеле некоја истрага, проверка, нашле паковка, тврдо пакување цигари, у целофан неотворена. Тамо, кај што им покажал дека иделе тие тројца. Паковка цигари, тврдо пакување, неотворено. Странски, ги немало тогаш тие у Југославија, тие цигари. Македонија и Југославија ги немало. И добро, и провериле дали има отисок на тоа целофанот, не нашле ништо, ништо такво не нашле, ниту пак некоја друга трага нашле, не се. И се ова се дешава две-три недели после ова наоѓањево на паковкава и се особава што ми кажуваше, вика се, вика ми седи, вика тоа паковката, вика вака на маса у канцеларија у Скопје. У маса у канцеларија, вика ми седи паковката, вика се сомневаме, вика ние нешто за тоа, дека е можеби диверзантска акција, ама вика ништо не е, освен ова што не можеме да утврдиме што е ова што го најдовме, ништо друго, знаеш. Само некои сомневања такви глупи. И му влегол некој тип исто, другари од војната и од све, му дошол да го посети у канцеларија. И седиме, и овој му рекол, абе, вика, еј, вика, и ти, вика, пушиш од овие цигари, бе, ко комшијата мој. И оваа особава што ми кажува, мојава блиска. Кој комшија твој? Па вика, е, комшијата, вика, у една скопска населба. Овој, тогаш. Е, ајде да од Драчево. Е, вика, ко комшијата, вика, у Драчево, вика, што, вика, истите цигари, вика, овие, од кај се, вика, тама, а? Стварно, вика, тој пуши? Вакви? Од кога пуши вакви? Па не, вика, има, вика, едно година, вика, појма немам и поише, вика, вакви цигари све пуши. Аха, што е бе, вика, овој што дошол гостин кај овој мојот? Што е работа, овој му кажува, знаеш, пошто овој му бил, знаеш, од тие бил, од тие структури бил и тој некој таму. Абе, вика, вака и вака, вика, ова ја најдовме тамо и тамо кога ова идевме за ова. Да, вика, тој го викнале, тој го викнале. Направиле процедура како што е, после два шамари, така, вика, овој, после два шамари, три, вика, пропеал. Ама, знаеш, ние, тој доаѓаше од тамо, доаѓаше често пати, купуевме од него шатори, не знам, плински боци, не знам што, трговец некој, и така полека, полека, и ово, оно, и ај ова сега вие, ај може ова вака, значи, типчево влегол у комбинација со тие луѓе од странска држава, ем од идеолошки причини, ем за пари, за пари, и пропеал што пропеал, и рекол дека тоа била една од тие, ова е пробна, она што викаат пилот акција, што се вика денес, пилот епизода, демек да видат што како ситуација е, за да направат еден поорганизиран упад и поорганизирана диверзија со палење. И овие курназиве од контраразузнавањево, добро, таа што се десило тој пожар, више го кажале, вика, дека официјално и објавиле од истрагата детали официјално, вика, небрежни излетници или планинари, фрлајќи цигара, опушок се запалило тоа, јеби га да се внимава во иднина, ќе биде казниво ако некој фрла цигара или пали скара, како што е денес, знаеш, тие некои флоскули не формални, но суштината била поинаква, они више дознале дека има тука овој заговор баш диверзантски да се направи белја, да се предизвика штета, евентуално, нели, човечки жртви. И тоа официјално било, овие му рекле на овој случај, све му кажале што треба. Ако сакаш да го преживееш ова, имаш и фамилија и све тука, знаеш, мукла, ти ќе извлечеш гс, решил да соработува. И тоа лето, кога влегле тие шест групи, такви да палат, да унадат, сите се, и да скратам, испофаќани до еден и така да не се знае после што се случило со нив, вклучувајќи го и првиот кој што го издала, нели, паковката цигари што ги пушел. Ова, исто и со него не се дознало никогаш што се случило. Е, така, малце извинете што бев долг, ама ова со пожариве, така да настојам, че ми текна ова седење пред кооперација, да пијат пиво и да гледаат у планина на пожар, дали он Стојан, не се љути, знаеш, че вака сакаме да се зезаме помалце. Имаше некој му пишал, некој Благојчо, вика, за тоа со пожарникари доброволци за 24.000, вика, некој Благојчо му пишал од Кавадарци. Е, дали ќе го кажам сега ова точно? Вика, да гасам, вика, пожари за 24 бона и да изгорам џоа чибритка. Нема шанси. Џоа чибритка да изгорам. Е, така. Пичку матер. Ајде се гледам.